Станици на медиумите, почитувани граѓани. Локалниот клуб на СДВ МО Куманово по шести пат традиционално организира мемориален турнир во мал фудбал во чест на нашиот другар Мартин Симоновски на Матрикс. Натпреварите од овој турнир ќе се одиграат во салата на Средното општинско училиште Перонаков. Рокот за пријавување на екипите трае до утре, до 17 часот, а екипите ќе може да се пријават во просториите на СДС МО Куманово во поранешната зграда на комитет или на телефонскиот број 077-585-800. Турнирот ќе биде отворен на 28 во сабота во 11 часот, а истиот ден ќе бидат одиграни надпреварите за трето место и финалниот надпревар. Затоа, почитувани граѓани, ве покануваме да присуствувате на овој турнир со кој со спортски дух ќе одадеме почит на преранозгаснатиот живот на нашиот другар Мартин Симоновски Матрикс. Ви благодарам.